И што е? Се раздени ли? Никви се раздени. Се расприкажале цела ноќ. На човека мира не му даваат. А ти пак исто си ги напнала ушите се да чуеш. Е, затоа и не можеш да заспиеш, како ние да не сме шушукале кога сме биле во нивните години. Ух, вештер, вештер не идем. Ух, цела ноќ не спав. Ај спи таму. Мира ми дава. О, море мајко. О, море мајко. Види, види, па вие сте вистински мајстор. Значи, цртач. Браво. Јас многу го љубам цртањето. Одамна ли се занимавате со него? Студирав академија. Мојот професор и денес смета дека згрешив што поминав театар. Туку што да се прави, требаше да се живее. Е, што да се прави? Требаше да се живее. Токму тоа е она што ги пусти сите наши таленти и инспирации. Знаете, јас како младич бев солист во црквениот хор. Требаше да го школувам гласот. Кој знае кај ќе ми беше крајот. Вака, дојдоа жена, деца. Не се рекло попусто во песната. Се оженив мале, се заробив. Како кој? Секако, секако. Па сепак и понатаму сметам дека бракот е само една пранга за човечкиот талент. Токму како што рековте и самата. Јас тоа сосем не го реков. Да, да. Затоа и ги разбирам сите оние талентирани луѓе што не можат да се смират во своите брачни рамки. Рамко! Уште ли си тука? Еве веднаш! А јас пак мислев дека веќе си се вратил. Еве сега де, еве! Невесто, гале, дај јас си го купам сето тоа што ти треба и така одам в чаршија, а? Не, сакам тој да појде. Јас сосем не чекам рибарите да донесат риба. За таа приземи троа мелено месо ќе спржам полека и ќе оттење. А јас пак ќе донесам троа винце. Дајте, дечко Тале, јас ќе ви го понесам земје. А, остави, гале. Бива ли така лично момиче зембил да носи? Ај, гале, ај, дечко. Дај, Чомичо. А, дај. Види, види, види. Ах, морики. Еде, еде, пак и ти на влакно гледаш. Кринотинке! Еве ме, идам! Кринотинке! Што е? Има ли малку топла вода? Зошто? Да му свариме на Зарета кафе. Има, има! Еве ме долу! Проштевајте, ова девојчево, сакам да речам, мило, убавичко. Руд некаков да не ви е? Не. Гледам, многу се приврзало околу мажот ви, па реков. Се надевам дека не ќе имате ништо против јас вака овдека да ве гледам. Вие сигурно знаете што е сѐ потребно за регистрација. Што? Да не купувате автомобил? Наш или странски? Се извинувам. Кога го употребив зборот регистрација, мислев на венчавање. Ај, што? Зар и вие? Како да речам? Сила си, даскале. Дур до мигнеш ќе ти мине тремата, чесен збор. Денес е поевтино и полесно да регистрираш брак, отколку да речеме скутер или автомобил. Зар не, Крле? Секако, секако. За бракот не е потребно дури ни лекарско уверение. Мене од сѐ најмногу ме плашат документите. Ги мразам молбите и формуларите. Ви требаат само докази дека сте полнолетни и уверение дека не сте оженети. И ништо повеќе. Ви треба уште и невеста, се разбира. И два сведока. Ај! Веднаш дестрелото! Аха. О! Ме изгоре! Ај! Запри! Ај, ај! Запри! Ај! Запри, бе! Запри, по ѓаволите! Добро, тука не би биле налудничави кочниците! Дарко, камен! Камен, под тркалото, под тркалото! Мрачната кочница! Професоре! Бргу бензина по вода! Додека не експлодирала оваа тенекија! Еве, веднаш, еве ви како. Веднаш. Држ, Карле. Побргу, побргу, бензина, по вода! Еве, веднаш, веднаш, идам! Дарко! Дарко! Разводникот! Скини го разводникот! Значи не сакате да ве сликам? Ве молам, оставете ме на мир. Добро, тогаш можам ли да знам зошто сте така тажни? Еј, кондри се на друга страна. Хајде! Хајде! Долго ли ме чекаше, Гале? Разговараше ли по телефон? Да. Што ми ти е, Гале? Што си ми се растажила како гемиите да ти пропаднале? Да не те навреди овој пупунец? А? Не, татко ми. Што татко ти? Не сака ни да чуе. Ми се заканува дека ќе ме забере дома со милиција. Каква милиција, Гале? Што мисли тој? Кај домаќини ли си ти или на јурија? Ти ич не плаши ми се додека си покрај стрико ти, Гале. Јас и во потешки ситуации сум наоѓал крај, а не ова. Ај, Гале, ајде шо, ај. Не сакам да чујам ништо повеќе. Собери се подалеку од тоа, нај не предизвикувај ме, зашто? Не бре, и ти, жено, не го оставаш човека ни два збора да размени со домаќинката. А ваму и самата си запнала. Бонтон, па бонтон. Го знам јас тој твој бонтон. Не сакам да се повтори случката со пеачката од Балкан. Добро. Е, да беше барем некоја. Туку сето солунски диреци во нозете. Замолчи, жити леп. Не сме сами. Може да чуе некој. Што ќе рече? Гледаш, луѓето се фини, отмени, учени. А ти? Фини, тикви! Да се фини, да би летувала овде! И тоа уште во музеј би те молам. Добро, добро. Замолчи. Зошто да замолчам? Да не се навреди нешто госпоѓата? Ма те слушаат. Па јас зборувам за да ме чујат. Не обрнувај им внимание, стрино Тинке. Не им е сладок појадокот ако не се испокараат. Еве, веднаш, ај со здравје, пријателе, ти благодариме за услугата. Здравје да имаш ти, што... Добре, дојди да ни помогнеш. Еве идам. Што можам јас да помогнам? Туркајте, туркајте, а, така, професоре, така. Полека, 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 гади го. Се скапа под прагот. А што бе, не туркај толку силно. Па не туркам само јас, турка и професорот. Закочи, кочи, Крле! Што да кочам кога се расипани кочниците? Што бе, стави камен под тркалото. Еј, сестро, брзо донеси јод и преврска. Има ранети. Е, овде човек не може на мира да работи. Миро, ајде, побрзај! Потребникот, што ми ќе бре? Ништо, ништо, стрино Тинке. Како ти? Видете, ве молам, што станува надвор. Горена. Здраво! Здраво! Чекувајте! Еве, идам, идам! Професоре, да не сте се повредили? А, не, ништо. Елате со мене да си ги измиете раните. Да. Дарко! Дарко, што ти е на раката? Јас мислам дека грешката е во карбураторот. Во карбураторот. Таму. Тако. Крле! Зар не можеш потивко со таа твоја крнтија? Што мислиш ти? Овде се работи. По ѓаволите се прашам, зошто дојдов ваму? Што ти е пак сега тебе, Крле? Еј, да не би да си љубоморен на зета ми? Ајде, жити леп. Не гледаш дека е заплеснат по своите книги и музејски старуди? Па тој е невин како свете. Тие светци понекогаш чудеса прават. Ајде, ајде, остави. Јас сум доктор за оваа работа. Послушај ме мене. Отвори го. Отвори го карбураторот, па ќе видиш. Ајде. Крле, погледни. Знам јас, бе, брат. Ќе видиш дека сум во право. Што правиш ти, а? Тате, тука ме тепа! Тате! Леле, бре, сега јас. А бре, колкаво магаре стара, уште унук ќе ти дојде. О, пушти ме! Пандо! Мамо, Пандо, моли, собери си ги деца! Остави ги децата! Тие ти се секогаш виновни! Дивјак! Пандо, децава ни вода ни киселина станаа, Пандо.